Во Штипското електромашинско училиште „Коле Нехтенин“ се отвори првиот Вики клуб во источниот регион. Наставничката по македонски јазик Јованка Шалево појаснува дека станува збор за клуб во кој што учениците ќе истражуваат и пишуваат за Википедија. Дојдовме до идеја со директорот и другите наши институции во училиштето дека е паметно да ги насочиме нашите ученици своето слободно време што го поминуваат на интернет да биде ефикасно и паметно искористено. Така што во рамките на овој Вики клуб очекуваме тие да истражуваат, да соработуваат со други соученици, да пишуваат статии од повеќе области. Ученичката Дијана Кузманова истакна дека во училиштето се стекнуваат сознанија од областа на науката и техниката, но професорите постојано ги мотивираат да учествуваат во различни активности, како што е и новиот Вики клуб. Томас Едисон рекол дека генијалноста претставува 1% на инспирација, додека пак 99% на упорна работа. Вики клубот ќе биде простор во кој што ние ќе се дружиме, ќе соработуваме, но исто така и ќе истражуваме и пишуваме за Википедија, за најразлични области. Учениците сметаат дека нивното слободно време, користејќи го за истражување и пишување, ќе биде ефективно искористено. Вики клубот е формиран во соработка со ГЛАМ Македонија, кој е огранок на проектот Википедија во земјава.